Ново издание на Само вистина, почитувани добровечер и добре дојдовте. Ви благодарам што и ова вечер сте со нас. Вечерва за најактуелните теми разговарам со двајца гости. Петар Богоевски, добровечер. Добровечер, благодарам на покана. И Петар Арсовски, добровечер за вас. Се надавам ке имаме време за повеќе теми да уфатиме. Најпрво ке започнам со она што го зборувавте во предходната емисија со колегата Александар кога бевте овде пред месец дена, тоа е однесувањето на функционерите од вреди или поточно на состанокот кој што тогаш мислам дека за прв пат го одржа како паралелен состанок на министрите албанци од владата. Добро. И тогаш кажавте дека ги запишувате нивните забелешки во вашата партија и дека ќе побарате да се отвори оваа тема во рамки на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН. Дали има нешто такво или само на социјалните мрежи информирате со оглед на тоа што видов дека деновиве имате реакции и околу други случаи поврзани со албанското знаме, а денеска еве пред околу еден час видов нова фотографија од Изет Меджити исто во неговиот кабинет, исто со истите знамења, па дури и цигари имаше на маса. При склучување на коалицијата Твоја Македонија, поведението на Вреди не беше клучен елемент за создавање на таа коалиција. Вреди е додатен партнер во коалицијата и не е нешто кое е доминантна тема на разговори во рамки на нашата коалиција. Проблемот што со Вреди е дали они ќе се одлучат да го вратат дури на власт, да се повтори 2006-2008 година, или ќе се одлучат за секогаш да го пензионираат дури. Тоа е одлука на Вреди. Најмногу зависи од нив. Ние им дадовме шанса. И тоа голема шанса. Тешко беше, не беше лесно да се победи дуи, особено кога има апсолутна власт во земјата. И сега оваа шанса на Вреди е дали ќе се обидуваат да бидат поголеми дуи, повеќе дуи висти од дуи, или ќе се бидат свои на своето. Уште тој период како на поведение. Не, нема период на прилагодување. Бидејќи во минатата емисија што го кажувам, тогаш рековте за брзо ке му здосади на Изет Меджити да биде Артен Груби 2. Да, значи Изет Меджити дали се уште ќе сонува да биде Артен Груби или ќе се биде Изет Меджити оригинален? Дали Таравари ќе сонува да биде Али Ахмети или ќе се биде Таравари оригинален? Значи, дали ќе бидат учки поголеми од дуи или ќе се бидат свои на своето? Тоа е клучно да они да одлучат. Така прашам, ако ќе они се отвори оваа тема во рамки на коалицијата, бидејќи рековте дека ќе го информирате и премиерот Кристијан Мицкоски, доколку го се повтори таквата пракса. Ја не верувам дека он не знае што се случува таму или и јас негде причам да го информирам. Или зошто не го лично не го кажете? Например, во коалиција... Кога зборуваме за дискусија во коалиција, говориме внатре во коалицијата Твоја Македонија на координација помеѓу коалиционите партнери да се отвори прашањето. А забелешката до моја забелешка до било кој функционер од Вреди оди и јавно и лично. Јас на пример му укажав лично на спикерот Гаши за претходните лапсуси во собранието и поразговаравме и лично телефонски. Јавно снимив и обраќање за предупредување за па сите оние досегашни случувања што се случуваат. Вклучително и последното случување кое е неприфатливо поведение, зборувате а тоа за... е промовирање на радикален, атипичен исламизам во земја како Македонија, каде што си имаме нормален, фундаментален, традиционален, така наречен турски или отомански ислам. Добро, да поясниме тоа се... за молитвата во собрание, каде што беше присутен собраниски спикер. За молитвата имаше и предходно друг гаф пред молитвата во собрание. Сега со приемот на министер од Саудиска Арабија, кој замислете не е министер за култура, министер за трговија, министер за не знам за туризам, тука е министер за исламизам. Тој е министер кој е најобвинет и највиновен за меѓународните забелешки на таа земја, а тоа е нарушување на човековите права и слободи, токму во областа на религиозните права и слободи. И правата на жената кои произлегуваат од таа смисла. И сега вие, ако го примате на државно ниво, човекот кој го практикува тоа суспендирање на сите меѓународни стандарди во таа област, тоа значи дека вие се согласувате со тој исламизам од арапски, од сауди,
Дали треба да очекуваме ние во Македонија имплементација на таков? Зашто гледам дека лидерот на ИВЗ, поглаварот на ИВЗ, попише дури писмен договор со тој министер со Саудиска Арабија. Замислете промоција на исламот. Тоа што значи? Тоа е навреда за муслиманите во Македонија. Тоа значи дека муслиманите во Македонија не се муслимани, не знаат што е ислам и се му треба некој од Саудиска Арабија да на нив да ја учи што е тоа ислам. Најважно е се што сметаме дека не е во ред да се случува во институциите, секако тоа да се каже јавно и транспарентно, не само нели по социјалните мрежи, да не остане само на емисиите да дебатираме, да не се каже директно на тој кој што е на менето. Видете, ја бија поздравил вашава телевизија пред се, ќе ми извини Петар секунда само. Ова комбинација која вие правите на вкрстени соочувања со различни луѓе, даваат една одлична можност да граѓаните се запознаат со целосно различни мислења. И од таа смисла верувате дека укажувањата од вашите емисии тука и од други медиуми, па и од социјалните мрежи, има далеку поголем ефект од колку лично укажување кој јас си поразговарам, например, со председателот на Комисијата за верски заедници, кој исто така го прими на државно ниво, тој исламистички министер. Так, затоа. Значи, верувајте дека председателот на Комисијата мора да сноси одговорност, треба да биде повикан на одговорност од страна на владата за тоа поведение. Да. Затоа што според нас промоција на верски радикализам најмалце ни треба во земјава. Покрај етничкиот шовинизам, сега ни фалеше последниве месеци со изборите тоа трна, да накалемиме верскиот радикализам и да настолориме кон Европа, ние упорно одиме кон Блиски Исток. Доста теми има на кои што треба да разговараме. Денеска се точно еден месец од како почна со работа новата влада. Дали се согласувате со Бугоевски околу овие ставови дека се уште тој период што го наследуваат од вредиот дуј од предходната власт и дали гледате некако фризикот во стабилноста на владата со оглед на тоа што еве имаше неколку случувања во изминатиот период за кој што во коалицијата не се согласуваат? Мислам дека се нормални фрикциите помеѓу коалицијските партнери македонски и албански во новата коалиција. Мислам дека самата коалиција Влен, односно Вреди, се уште го бара својот политички наратив, бидејќи таа е составена од 4 партии кои се нехомогени по основа. Таму има 2 партии кои се центар и лево, има 2 партии кои се десно по својата политичка идеологија. Мислам дека нивниот заеднички глас доправа го бараат. Мислам дека просторот што го остави празен, дуи тие ќе го пополнуваат и нормално е дека во првиот момент целата јавност ги држи по стандардите на дуи. Бидејќи се навикнати 20 години на поведението на дуи. Не гледам јас толку страшно на нивното поведение во смисла на тоа дали имаат политичка координација. Сите партии, индивидуални партии во рамки на коалицијата, често имаат координации пред влада. Тоа се случувало и предходно и сега. Почитувањето на државните символи, се разбира, мора да постои. Што се однесува до молитва во собрание и така натам, сепак имаше разни мислења, дали е тоа религиски обред ако нема свештено лице, или е едноминутно молчење, ама на различен начин. Во основа, мислам дека кризата помеѓу новите владени партнери доаѓа од некомпатибилноста на нивните политички програми. Албанските партии во коалицијата бараат брза интеграција во ЕУ и не се многу загрижени за компромисите и цената за која за тоа треба да ја плати државата. Мислите дека тоа има топ приоритет? Па, видите, тие од тоа не може да попуштат, бидејќи нивните гласачи се така расположени. Албанските гласачи имаат над 90% подршка за ЕУ. Додека, например, етничките македонци над 2/3 не се согласуваат со оваа цена. Значи, би го пропуштиле овој воз за ЕУ, ако цената за тоа е промената на уставот и компромис дополнителен со Бугарија. И вие имате едни некомпатибилни агенди во основа, кои се споени и се допрва треба да си го најдат своето лежиште и место. Сепак ги оценуваме, вкупниот перформанс на владата го оценуваме на релативно кусо време и вкупниот перформанс и на различните коалиции во власта. Јас мислам дека ќе најдат они свој, сепак да ги најдат свој заеднички јазик, но дека не може главните предизвици да бидат дали некој истакнал знаме, дали некој направил молитва. Дај да видиме што ќе испорачаат за граѓаните и за државата. Дали таа коалиција може да се состави функционално, да ги испорачаат реформите кои се необходни, потесите кои се необходни, подобриот живот и напредокот на државата
и граѓаните. Ако тоа го прават мимо, без разлика на своите религиозни, етнички и идеолошки убедувања, тогаш јас таа коалиција ќе прогласам за функционална бездогледна. Веќе кога ги споменавме дуј една вест која што стигна од Поплавдево. Може мала... само секунда ова ве молам. Реплика на Петар? Да, секако само ова да споменам дека антикорупционерите ќе поднесат кривична пријава за поранешен министер од во Министерството за внатрешни работи, предпоставувам дека се работи за Назим Буши, бидејќи спротивно на изборниот законник донел 189 решенија во МВР, 98 за хоризонтално, 68 за унапредување кои имале финансиски импликации односно за повисоки плати, финансиски импликации врз буџетот на министерството. Како дојдовме до ова дереча и требаше ли на пример СДСМ како водечка партија во минатата влада навреме некако да ги спречи овие именувања на вакви кадри кои што преземале очигледно некои решенија кои што се спротивни на законот? Да бидеме искрени, СДСМ не беше водечка партија во претходната влада, туку беше дуј. СДСМ беше пратечка партија. Меѓутоа, овој пример кој го дадовте е прекрасен во насока на репликата која сакав да дадам на Арсовски, во смисла на тоа дека албанците сакаат интеграција во ЕУ, ама они не го покажуваат тоа на дело. Со ова поведение на Буши, тоа не е ЕУ поведение, ова е поведение од Азербејджан и од Туркменистан. Нека ми простат и тие држави, не сакам да ги навредам. Поведение на перманентно промовирање на криминал, политички криминал мотивиран, па и партиски организиран криминал. Поведение на... Добро, може ли да се каже дека албанците не сакаат евроинтеграција, не сакаат да напредува државата, ако поединци од функционерите прават такви потези? Не, сакам да кажам дека е мит приказната дека албанците сакаат во ЕУ, а македонците не сакаат во ЕУ. Тоа е многу антимакедонски став. Не е така. Македонците сакаме во ЕУ на база на реални европски интеграции на база на фундаменталните европски вредности. Тие се 6 вредности на кои татковците на ЕУ ја создале Европската унија и ние сакаме на база на нив да влеземе во ЕУ. А албанците, пошто не ја плаќаат цената, која се однесува само на етничките македонци, нормално е, не е нормално, нормално би било да има солидарност кон нас, но они немаат, нема ни благодарност за 99-та. И они сакаат начелно да влезат во ЕУ, колку декларативно да им се допаднат на американците или на европјаните. Но нивното поведение на етнички шовинизам, на верски радикализам, што со принцови, со овие, како се вика, министри од Саудиска Арабија, а албанците не носат нас во Европска унија. Ма добро, не може да се генерализира, сепак секој проблем или секој чекор има име и презиме, секој да, со малтретирање на со малтретирање на останатите етнички заедници под албанското етничко мнозинство не носат во Европската унија. Значи не. Поведението се зборувам за политичарите, се граѓаните се граѓани. Зборувам за политичарите. Поведението на не албанските политичари, погрешни термине, на политичарите кои се етнички албанци од Македонија, не мене убедува дека они се одлучени да одиме кон Европска унија. Напротив, поведението на етничките македонци, политичари, е далеку по-европско визави тие на етничките албанци. Сега, ние се обидуваме да ги извадиме политичарите етнички албанци од нивниот шовинистички, етничко-шовинистички филм, од филма кој погрешно се трнале, овие гледам, делот влен кон радикализам верски, предходно и Ахмети промовираше верски радикализам, кога повика дека е срамота да си муслиман, нели имаше такви написи по Скопје. Срамота е за муслиман да излези да гласа за председател на Македонија. Да дебатираме за конкретниве прашања. Или вика, ако си муслиман, ќе гласаш за Бујар Османи. Срамотно поведение на Али Ахмети. И тоа започна од кампањата на Бујар Османи, кој е докажан исламски радикалист. Го гледавме од слики со Саудиска Арабија, го гледавме кај што кланја таму, кај што прави други метани кои се својствени за вахабистите и другите типови на ислам, најмалце за традиционалниот ислам. И тоа сето некако доби замав последниот период. Дали... И сега мојата реплика на Арсовски беше тоа. Како он констатира дека албанските, етничките албанци политичари повеќе се за Европа или па и албанците како популација визави македонците? Некој добро го сватив, тоа беше за гласачите на вреди. Не само и за нивното поведение.
албанските политичари во Македонија немаат проблем да ја почитуваат преспанската слобода, нешто што е подпишано и верификувано од целата Европска унија. Не е точно. Како? Ние ја прикашуваме. Како ја прикашуваме? Ја прикашуваме. Во кој дел? Говориме Република Македонија на меѓународни состаноци, што е експлицитно забрането со преспанската слобода. Како е забрането? Така, има член со кој е забрането. Точно стои кога се имплементира стои, Северна така. Во преспанскиот договор. Точно стои. И во меѓународни по исполнување на технички и меѓународни и на политички форуми е забранета употреба на сите стари имиња. Република Македонија, поранешна република Македонија. Сега да ви го извадам да го прочитам членот. Дали се исполнети техничките и политичките услови за имплементација на договорот? Да. И завршните одредби? На кои завршни одредби мислите? Од преспанскиот договор. На кои завршни одредби мислиш? Кога започнува да се имплементира преспанскиот договор? Пишува точно дали кога се започнати преговорите на Европската унија, тој се однесува на документите. Дали е започнати преговорите на Европската унија со Македонија? Не се. Нема врска тоа значи, со трибината Европската унија ја суспендираше преспа. Не е точно. Под бугарско влијание. Апсолутно не е точно. Апсолутно не е точно. Може да го појасниме ова за гледачите. Вие сметате дека треба 5 години да започне Европска унија да имплементира преспа. Обратно тоа што сме потпишале. Не толку како што е потпишала не, не е точно. Ајде да го чуеме Арсовски. Дали вие го толкувате како 5 години откако е потпишан преспанскиот договор или 5 години откако ќе влеземе во има еден дел што кажува дозволете ми. Има еден дел во преспанскиот договор кој се однесува на промената на документите, не на употребата на името ерго омнес. Тој дел кој дефинира политички период и технички период се однесува на промената на документите. Вели. За внатрешно обозрива? Не, има и за внатрешни, не за надворешна. Првиот покусиот период е за документи кои се внатрешни документи, но може да бидат предмет на гледање од страна, како на пример здравствена книжка, осигурување, возачка дозвола и така натаму. И тие се менуваат со новото име Република Северна Македонија во првиот по кусиот период. Вторите документи, тоа се документи кои се само за внатрешна употреба и тие се менуваат со отварањето на поглавата во ресорите како што се отвараат поглавјата. Например, ќе отворите поглавје за земјоделие, внатрешните документи за земјоделие, барања за концесии, барања за издавање на земјоделско земјиште, тие во таа паралела, како што се отворени поглавијата, се менуваат и внатрешните документи. Така стои во преспанскиот договор. А завршните одредби во преспанскиот договор? Но, во за нито еден момент... и обврските на двете страни? Но, што вика? Ако ми дадеш да завршам, ќе завршам. Ајде, повер. Но во преспанскиот договор експлицитно е забранета употребата на Република Македонија, и ние сме се согласили на тоа, во меѓународни организации, официјален било кој официјален контекст, меѓународни состаноци и така натаму и така натаму. Значи, користењето на Република Македонија во било кој официјален контекст е експлицитно прекршување на преспанскиот договор. И да се разбереме, не велам дека дел од политичките партии, политичарите, па дури и граѓаните, немаат право да сметаат дека цената на преспанскиот договор е поголема од предобивките. Како и ти. Тоа е твое апсолутно право. Меѓутоа, во тој случај се знае што се прави. Раскинете го. Имате 80 пратеника, раскинете го преспанскиот договор. Може се да се вклучам јас. А не вака, ниту ти го почитувам, ниту ти го раскинувам. Може да се влезете и во збор доколку имате преспанскиот договор. Има одредби за негова имплементација. Во него точно е определена постапката доколку некој смета дека е нарушена, е нарушен истиот. Македонски концепт иницираше до председателот на Републиката Сијановска Давкова, да започне со постапка во која ќе се утврди непочитување преспанскиот договор од страна на Република Грција и Европската унија, како еден од гарантите на тој договор. Гледам дека тоа се претвори во обратен процес. Македонската страна ја повикува грчката страна да го смета дека преспанскиот договор е нарушен во било кој дел, да се жалат и да започне таа постапка. Таа постапка е стриктно предвидена. Се отвара диалог помеѓу двете земји, доколку немаме согласност во тој диалог, се постучува постапка пред генералниот секретар на Обединетите нации. И после тоа, доколку не успее тој заемен диалог под меѓународна арбитража, се оди на меѓународниот суд. Зашто Република Грција, ако смета дека од страна на Република Македонија е прекршена преспанската спогодба, не ја започне таа процедура. Okay. Затоа што дали знае сметаш? Дека, извини, знае дека они ја прекршуваа преспанската спогодба. И ништо немаат имплементирано. Зошто ние не ги дадеме? Од обврските
за ви кажав, позицијата на македонски концепција ги дадеме ние на суд. Ама вие сте во влада. Прашувам во ред, за позицијата на владата. Меѓутоа, во позицијата на владата зборува премиерот. Ја не сум премиер. Ама сте во коалиција како? Сум помал коалиционен партнер. Ниту сум по паролна вода, ниту сум премиер. Okay. Сметаш ли дека давањето изјава со Република Македонија наместо Република Северна Македонија на сегашната претседателка Гордана Силјановска Давкова е прекашување на преспанскиот договор? Не. Okay, немаме согласност. Позицијата на македонски концепт е ние да започнеме постапка за утврдување на одговорност за неимплементирање на преспанскиот договор. Сметаш ли дека Мицковски кога во Вашингтон вели Република Македонија наместо Република Северна Македонија го крши преспанскиот договор? Во завршните одреби стои дека оваа споголба ќе се имплементира и ги наведува двете страни со отпочнување на интеграцијскиот процес кон Европската унија. Не е точно. Без да отпочне тој процес на интеграција на Европската унија, отвори ги извршите одреби, ние немаме никаква обврска да имплементираме ништо од преспа. Дури бараме Северна да се суспендира од внатрешна употреба до моментот на почетот на преговори со Европската унија. Ке ме дозволите. Дали мислите дека ќе победиме ние во една таква битка ако влеземе со Грција и ќе добиеме нешто за па инаку добивме Грција на меѓународен суд, тоа не е проблем за битката правна. Дали мислите дека во ваков случај сега во оваа положба каде што сме, односно со блокирани евроинтеграции, ние може да победиме во битката со Грција и нешто да смениме на подобро? Погрешно. Дозволи ми да цитирам. Само секунда. Погрешна е перцепцијата за тоа, таа реченица блокирани евроинтеграции. Што е погрешно? Евроинтеграциите се блокирани од страна на Европската унија. Европска унија не е подготвена да се проширува. Знаете дека земји како Франција, се далеко од моментот на проширување на Европската унија. Од страна на Република Македонија нема ниту еден погрешен чекор за блокирање на тие европски интеграции. Бугарија, Франција беа тие како земји членки на ЕУ кои не блокира и ја суспендира преспанската спогодба. Бугарското поведение е директно суспендирање на преспанскиот договор. Како е возможно тоа? Директно. Како така? Условите на Бугарија се директна спротивност на она што е договорено во преспанскиот договор. А Европската унија, толерирајќи ги бугарските ставови, буквално го повлече својот подпис од преспанскиот договор. И најдобро Европската унија си го врати својот подпис на преспанскиот договор. Добро, значи пак ти не ми попрашна констатацијата дека се член 1. Жал ми е што не го носам прошлата емисија го цитирам. Да молам само накратко за да можете гледачите што нас следат да разберат за што зборуваме. Член 1, став 5 и став 7. Не, завршите одредби. Член 1, став 5 и став 7. Разговараме за одредби. Со влегување на сила во овој договор, девете страни ќе го користат името Ерга Омнес во сите релевантни меѓународни, мултилатерални, регионални организации, институции и форуми, вклучително сите состаноци и целата кореспонденција со сите и во сите билатерални односи со сите земји членки на Обединетите нации. Завршите одреди. Значи. Кога? Завршите одреди. Значи. Ете, дојдеме до завршните одреди без наклучи. Клучи се. Значи. Кога Гордана Силјановска Давкова завршите одреди. Во Рим, ќе каже Република Македонија. Таа го крши овој член. Не го крши. Да, го крши. Завршите одреди. Член 7. Кога стапува во сила преспанската спогодба? Океј, сакаш јас да молчам ти да збориш? Не, те молам да ги прочиташ завршните одреди. Ќе дојдеме до завршните одреди. Член 7. Не читајте, одземаме многу време од емисијата сега. Не читајте одреди од преспанскиот договор кои се јасни на сите. Поентите да ги прочитајте. Очигледно на Гордана Силјановска Давкова не се јасни. Не јасни се. Прочитајте ги завршните одреди. Не се јасни бидејќи не ги прочитајте. Вие читате одреди кои стапуваат во сила. Не. Околку се исполнат од па ви го прочитав членот со стапувањето на сила на оваа спогодба. Видете, Петер, правото што кажува. Имате еден закон, уредува низа прашања и доле вика завршни одредби. Овој закон стапува во сила од 15.5.2025. Момент само. Во членот мислам дека многу време се вртиме околу Устава, тема не да се разберете, има многу различни толкувања. Кога ова што вие го прочитавте стапува во сила? Затоа инсистирам. Прочитајте завршни одредби. Пишува во самиот член. Од кога стапува во сила преспанската спогодба? Пишува во членот што ви го прочитав, дека со стапувањето на сила на овој договор. Ама од кога стапува во сила? Okay, okay. Значи, ќе стапи во сила овој договор, кој ќе ги отпочнеме преговорите со Европската унија. Ваквиот пасивно-агресивен однос кон преспанската спогодба, нешто што е уставна категорија во државата и што е меѓународно ратификувана спогодба,
ќе не донесе во ситуација да имаме проблем не само дома со албанските партии, со оние луѓе кои се за почитување на преспанската спогодба, туку и со целата меѓународна заедница. Еве да те прашам, доколку нашата држава из меѓарскиот однос кон преспанскиот договор да треба да го напуштите, зајќи гам зошто? Бидејќи вашите тези, вашите политики доживеа пораз пред само месец дена. Не се работи за никаква моја политика, се работи тезите и политиките на измеќарлук кон таквите договори. Кажа, народ го кажа својот суд пред месец дена. Ве молам само. Тие доживеа пораз. Сега одиме со активни, офанзивни, проактивни тези кон преспанската спогодба. Може вака да се договориме. Мислам дека е коректно према мене да ги слушате и моите прашања. Имаме многу теми, а се вртиме постојано и тапкаме во место околу тоа. Прочитайте кога стапува во сила. Дали се 5 години сега или по стапување на... Не, не се ставам за 5 години. За генерално стапување во сила на преспанската спогодба. Ке затворам темата Грција, ке преминам кон Бугарија. Минатата недела во ова студио министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски кажа дека во неформалните разговори кои што ги имал во изминатиот период со дипломатите имале таму разбирање за она идеја на партијата за одложено дејство за уставните измени, односно да ги метнеме ние да ги завршиме тие уврски овде во собранието, а да почнат да важат откако Македонека стане земја членка на Европската унија. Предпоставувам дека сите политичари во земјава ќе се согласат за ова идеја дека би било нешто добро, но како ќе ги убедиме бугарските власти? Не постои граѓанин или политичар во државата кој нема да се согласи дека е во ред да ги изгласаме уставните измени сега, а нивната примена да почне да биде врзана со членството во ЕУ. Затоа што е тоа во смисла на домашна политичка оптика опортуно. Јас мислам дека ќе биде многу тешко да се убеди Бугарија и Европската унија дека сме ние легитимен партнер за таков договор, имајте го предвид нашиот однос кон, сега за жал патра да ја спомнеме, кон преспанската спогодба. Мислам дека ќе биде многу тешко да се убеди меѓународната заедница, особено Европската унија, која имаше канонада забелешки кон нашата земја за почитување на преспанската спогодба, и таа канонада немаше да постои ние да ја почитувавме. Така што мислам дека тоа е илузија дека ќе се спроведе така лесно како што мисли владата. Отварањето на преговарачката рамка, која не е невозможно, но е гамбит еден сериозен, бидејќи отварањето на преговарачката рамка, особено на билатералните протоколи, кои се веќе еднаш усвоени од страна на Европската унија, значи дека тие се отварат за нови барања од Бугарија. И ние може да влеземе во нов процес на бесконечни преговарања. Оваа идеја која има владата за одложено дејство е секако подобра од решенијата кои го имаме сега. А тоа е веднаш да се донесат. Затоа што ако ништо друго ќе ги убеди гласачите дека има некакви заштитни механизми или гаранции дека нема да има нови барања или дека тоа ќе биде последно барање, што и суштинската политичка забелешка на оваа влада, дека уставот не е само промена на уставот, туку е дека е увертира во некакви гаранции, да. Дека е увертира во еден низ бесконечни барања нови од бугарска страна, и во таа смисла тоа има политичка логика, но мислам дека ќе биде многу тешко да се спроведе, и мајте предвид дека ние го губиме делумно кредибилитетот баш поради односот кон веќе потпишан договор, така што ќе биде многу тешко да се убеди меѓународната заедница дека нов договор таков ние би го почитува. Дали ова неформална подршка за која што спомена Муцунски може да стане формална? Мене сериозно ме загрижува создавањето на атмосфера на алиби на туѓите странските интереси во Македонија. Пример, сега се создава алиби за грчка тужба против Македонија. Од страна на македонци, на македонски јавен сервис. Такво нешто во Грција нема да видите. Нема шанса да најдете ниту еден грчки политичар или аналитичар, не било што, кој создава алиби за Македонија да ја тужи Грција. Тоа ќе видите само во Македонија. За жал, тоа е нешто што не следи со години, со децении, и затоа сме на ова дереже. Инаку, ова што го говоревме, само пояснување, само да окажам за тоа што кажувам. Дека ние сами си ги креираме овие работи? Да, да, сами си работиме против Македонија против себе. Како тоа извини, ја се работам против Македонија? Ова што го кажа Петар сега, е алиби за да може Грција да ја тужи Македонија дека ја прекршува преспанската спогодба. Ма немој. И создава атмосфера на
на наметнување на грчките ставови во македонската јавност. Единствено што јас велам тоа е дека тој една одбилна држава треба да ги почитува своите меѓународни обврски. Кој претрпе пораз на изборите? Само момент. Единственото член нешто што јас го зборувам овде е дека една сериозна држава треба да ги почитува своите меѓународни обврски. И за Муцунски. Член 8. Грција ќе почитува и ќе почне да применува оваа спогоба во рамки на обврските кои произлегуваат од спогодбата, од нејзиното членство во Европската унија и во други меѓународни мултилатерални организации. Втората страна се мисли на Македонија, ќе согласно нејзини обврски кои произлегуваат од нашето членство во меѓународни мултилатерални регионални институции организации и ќе започнеме да имплементираме преспанската спогодба со обврски кои произлегуваат поврзани со Европската унија по предлогот за нејзино пристапување во членство. Пака речам, јас ве прашам на Муцунски, а додека не отпочнеме преговори со Европската унија, господине Арсовски, согласно член 8 од преспанскиот договор, немаме никаква обврска истиот да го имплементираме. Богоевски, за со самото тоа што ЕУ, со самото тоа што ЕУ ја суспендираше преспанската спогодба, де факто пукаше во чело на Преспа и на самата проширување на Руската унија. Односно, ги прифати бугарските глупости од 19 век за европско поведение. Господин Муцунски има деумно различен став од... Ви се обраќам да ме сослушате, да, бидејќи јас многу време. Господин Муцунски има прилично различен став од нашиот, како македонски концепт во тоа прашање. Ние не се согласуваме со воопшто никакво внесување на Бугари во Устав. За нас бугарскиот договор е веќе раскинат, тој не постои. Бугарија го раскина неколку пати. Ги исполни сите... Мислите со францускиот предлог? Не само со францускиот предлог. Они, предходно со донесување на рамковната позиција во собранието, донесува акт со кој внатрешно го прогласија за невалиден договорот за добрососедство, но после тоа со меморандумот кој го доставија до нас и до сите земји членки на Европската унија, они го исполнија условот од спогодбата, од договорот македонско Заев Борисов договорот, бугарскиот договор за раскинување. Че ние сме известени. Таму стои дека после тоа известување треба помине година дена за да престане да действува тој договор. Година дена е помината пред една година. Значи веќе две години поминаа од тој меморандум. Не е раскинат. И сега ние само треба да известиме Бугарија дека тој договор веќе не постои. Но видете, знаеш што е потрагично? Тој договор ништо суштински не решаваше. Во суштина тој договор донесе поголема кавга помеѓу македонците и бугарите околу пријателство. Мислам дека ние бевме многу поголеми пријатели со бугарите пред договорот отколку сега. Така да тој договор не е тој кој не е потребен меѓу Македонија и Бугарија. На нас не е потребно комплетно нов дијалог со Република Бугарија. Комплетна промена на преговарачката рамка, односно трење настрана на бугарските услови од преговарачката рамка, значи, ЕУ да се врати на своите фундаментални вредности, не продолжуваме, го надградуваме. Како? Одиме на фундаменталните вредности на ЕУ. Чекај, ако не, одиме на вредностите на Моне, на Аденауер, одиме на суштината на Европската унија. Имаше усвоена преговарачка рамка. Одиме на... Во ЕУ и во македонскиот парламент. Копенкашките критериуми. Што правиме со усвоената преговарачка рамка? Излегуваме од руските услови за интеграција во Европската унија, наметнати преку Република Бугарија, кој гледам дека господин Дарсовски ги поддржува за жал. И тие уцени од 19 век се минато, се надеваме дека се минато во Европската унија. Ние сме заљубени во Европската унија, онаа фундаменталната, фундаменталистичка Европска унија. Ние сме заљубени во ваква избугарена Европска унија. Не разбирате? Значи, сакам да ги чуваме неговите ставови околу преговарачката рамка со Европската унија треба да се растерети од бугарски услови. Повелете. Фрапантно. Безмалку секој избор од тоа што го кажа беше погрешен. Зашто? Не постои член 8 во преспанската спогодба кој зборува за преводни и завршни одредби. Ви го прочитав. Повелете, покажете ми го. Пошто јас имам тука преспанската спогодба. Ви го погрешив. А следно. Ево. Не. Вие ми покажувате, покажете ми ја преспанската спогодба. Ама сега носев претходно состојат ја читав целосто хартијано. Ако може да најдете во емисија преспанска, ќе ја читам целосто. Јас ги разбирам вашите романтични тавтологии околу мене. Не, ова не е романтизам, ова е реал политика.
романтизам се заявите тевтологи, кои не доведува до блокада на европските интеграции. Македонија со Груевски беше поблиску дејло, колку со Заев. Повелете. За жал. Секој пат кога ќе почнете да зборувате, јас ќе замолчам и ќе ве оставам да зборите. Не мислам, треба да ми испочитувате мене и двајцата слово, можете да дебатирате, почитувам, но не ли да се почитувате кога ќе почнете вие да зборувате, без оглед на тоа што јас сум почнал да зборувам, јас ќе престанам и ќе ве почекам да довршите вие. Втора. Што ќе правиме со сегашниот процес на прифатена преговарачка рамка? Ние имаме прифатена преговарачка рамка од Европската комисија, од Европскиот парламент. Ќе ја смениме со одлука на влада. Не, таа не се менува со одлука на влада. Се менува како? Не. Да. Таа може да се мени, да се смени само со взаемна согласност на Македонското собрание и Европскиот парламент и Европската комисија. Даде формално Македонско собрание мислење, може и преку собрание да се иницира тоа да се смени. Не е тоа проблем. Како мислите, како би изгледало тоа во практика? Како според вас би одел тој процес? Ние би се обратиле до Европската комисија, до Европскиот парламент и би рекле, оваа преговарачка рамка веќе нас не ни се допаѓа и покрај тоа што сме прифатиле, бараме да се смени. Значи сегашниот процес го прекинуваме, го продолжуваме, ја отфрламе преговарачката рамка. Констатираме дека Република Бугарија го раскинава договорот. Кој договор? Македонско-бугарскиот. Ма тој нема врска со преговарачката рамка. Како нема? Сите услови бугарски, Димитар Ковачевски... Повторно мешате билатерално прашање со мултилатерално прашање. Ама ова да му кажете на Ковачевски, Димитар Ковачевски, кој беше премиер, кога неговата влада со Бојан Маричич и Бујар Османи, сите билатерални проблеми со Бугарија ги вметнаа и ги направија европски проблеми. Океј, за жал, не дебатирам сега со Ковачевски, со вас дебатирам. Е, па со мене дебатирате, ви кажам, ви објаснувам. Сите бугарски билатерални барања се вметнати во преговарачката рамка во Европската унија и од билатерални станаа европски или мултилатерални. Добро. Треба реверзабилен процес на тоа врз база на веќе раскинат договор, правно зборувам како процедура. Република Бугарија го раскинала уште пред 2 години бугарскиот договор. Ние само формално констатираме дека тој не постои и согласно истото, дел од условите во преговарачката рамка престануваат да постојат, вклучително и условите од двете спогодби подпишани од Никола Димитров и Бујар Османи со бугарските министри за надворешни работи, со кои целосно се обезличува идентитетот на етничкиот македонец во преговарачката рамка со Европската унија. Сега, и тоа е неприфатлива цена за нас етничките македонци да ги продолжиме Бугайски преговорите во кои владата на СДС и Мечарска и ДУИ не доведоа и ги блокира европските интеграции. Извинете, Македонија беше апсолутно према мене да Не, зборуваме на темата која прашате. Се вртиме постојано. Ма не се вртиме, зборуваме темата која прашате. За преспански вие зборувате за договорот со Бугарија и обратно повторно се вртиме во круг. Па истата конотација. Ништо. Не зборуваме за европската интеграција. Не можете да се согласите, Арсовски, еве не сака да се вмешува кога вие говорите, затоа не сака да се вмешува, бидејќи не сака да ја признае реалноста. Мислам дека треба дека владата на СДСМ да се дадеме ги блокираше европските интеграции во земјава. И бугарските услови ги направи европски услови. Толку? Од почетокот на емисијата сме таму каде што смека и ова што го зборува Бугоевски. И за нас е неприфатливи бугарските услови. Да продолжиме интеграција во Европската унија. Не, за вас е неприфатлива евроинтеграцијата. Бог да чува. Јас сум еврофундаменталист. Јас отко знам, за себе работам за интеграција Европска унија. Јас сум основен десничарски кадар од десница во Македонија, кој цел живот работи на европска интеграција и НАТО интеграција. После емисијата може ке докажуваме кое што е. Јас би сакала сега веќе да сменам тема, бидејќи гледам дека за вас не е прифатлива европска интеграција. Не можете да се сослушате и не. Односно за вас се прифатливи бугарски уцени, грчки уцени, албански уцени. Вие сега да му се допаднете на сите само на македонците. За кое што е наметнува дури околу изготвување на платформа и свој на своите концепти. Не знам кого да слушам. Мислам дека мене треба да ме слушате.